19-годишниот нордиски репрезентативец Ставре Јада ќе го носи знамето на Македонија на зимските олимписки игри кои ќе се одржат од 9 до 25 февруари во Јужна Кореја. Вели дека предизвикот е голем и дека се надева ќе ја оправда довербата. Едноставно што сакам на олимпијадата е да го постигнам најдоброто досега од сите учесници што биле во нордиско скијање на претходните олимпијади. Алпскиот скијач Антонио Ристевски верува дека ќе постигне подобар успех отколку на олимпијадата во Сочи. Прво ќе го постигнам својот максимум. Нормално амбициите се и желбата ми е повторно бидат првите 30, ако успееме подобро тоа во Сочи, подобро 29-то место. Оптимист околу можните резултати на младите скијачи е и селекторот на нордиската и биатлон репрезентацијата на Македонија Ѓоко Динески. Задоволство ми е да работам со овие спортисти затоа што со својот талент и со својата секојдневно вложување во спортот тие покажаа дека можат да се носат со овој предизвик. Најмлада во тимот е 17-годишната Викторија Тодоровска. Зимската олимпијада е прв голем спортски настан. Со оглед на тоа дека имам 17 години и со оглед на силната конкуренција, не би можела да коментирам ништо за тоа како ќе поминам, но ќе го давам максимумот да представам Македонија во најдобро светло. Предводник на екипата во Пјонгчанг ќе биде Ставре Јада, кој ќе го носи знамето на церемонијата за отварање на игрите. Голем предизвикот е да го носам знамето на отварањето на овие 23-ти зимски олимписки игри. Тоа го стори претходно во 2016 на младинските олимписки игри во Лилехамер, но сепак овие се големи олимписки игри. Антонио Ристевски ќе се надпреварува во слалом и велеслалом, Ставре Јада во спринт, додека пак Викторија Тодоровска во крос-кантри. Покрај тројцата спортисти во Пјонгчанг ќе патуваат и тренерите Ѓоко Динески и Иван Лесески. Настапите на македонските скијачи ќе бидат од 13 до 22 февруари. На зимската олимпијада во Јужна Кореја ќе учествуваат 92 држави во 7 спортови. За прв пат на оваа олимпијада, двете Кореи, Северна и Јужна, ќе настапат под едно знаме, па дури и со заеднички тим во хокеј за жени.